Почитуван вице-премиер Лјупчо Николовски, почитувани медиуми. На самиот почеток, ова пресконференција би сакал да истакнам дека за успешните спортски резултати потребна е добра организација, тимска работа и пред се честна, трудолюбива работа и на самите спортисти, како и на самите клубови, федерации кои ги поддржуваат. Спортот и асоциација на здрав живот, но и на ферплеј и почитување на правилата, бидејќи таа тука стигнува до победа. Ние како надлежна агенција за спорт, која наблюдува работата на федерациите, сме исправени пред предизвикот да коригираме каде што е потребно, да сугерираме, но и преку своите механизми да го испитаме работењето на спортските чинители во нашата држава. Во изминатиот период, заедно со вице-премиерот за борба против корупција и криминал Лјупчо Николовски, се посветивме на конкретни случаи на две федерации, боречката и скијачката федерација. Зашто постоел сомнеж на низа злоупотреби и нерегуларности во работењето. По поднесените представки од кабинетот на вице-премиерот Николовски и по направените анализи, Агенцијата за млади и спорт, согласно својата надлежност, поведе дисциплинска постапка против самостоен инспектор, која испитува работата на овие две федерации. Ова го направивме од причини што постојат сериозни индиции за определени пропусти при вршењето на инспекцијскиот надзор од страна на инспекторот, од една и од друга страна. Тоа ќе биде можност, ќе има можност да добие расветлување на евидентираните злоупотреби и нерегуларности во работењето на посочените федерации. Сите федерации се должни да го почитуваат Законот за спорт и Законот за здруженија на граѓани во зависност од тоа како се организирани и како функционираат, бидејќи само на таков начин можеме да очекуваме развој на спортот во Република Северна Македонија и постигнување на одлични резултати од нашите спортисти. Врнови спортисти се најдобрите амбасадори на нашата држава. Спортот треба да биде активен за секој млад човек, пример како треба, а не како не треба. Од тука ние имаме обврска да бидеме постојано будни и да реагираме секогаш кога постои сомнеж за било какви злоупотреби. Ви благодарам. Агенцијата за млади и спорт Наумче Мојсовски, почитувани представници на медиумите, за случаите кои што ги изнесе директорот на Агенцијата за млади и спорт до мојот кабинет во владата, пристигна повеќе представки во претходниот период, кои што темелно беа разгледани и веднаш беа преземени и системски активности, заради тоа што станува збор и за системска корупција. По анализа на представките, во врска со боречката и скијачката федерација, веднаш побаравме од агенцијата да биде спроведено детално истражување и на двата случаи и следствено на тоа да бидат преземени соодветни мерки. При тоа беа организирани неколку координативни состаноци со директорот, со другите представници, со представници во владата, но и со подносителите на сите представки. Се со цел да добиеме вистинска и реална слика на сето она што се случува во двете федерации, а преку тоа и сето она што се случува во финансирањето на спортот. Во пристигнатата документација, информациите кои што ги добивме, подносителот на представката против Боречката федерација доставува соодветни докази за можни злоупотреби и постојање на сомнежи за корупција и криминал, фалсификување на документи, непотизам, нетранспарентност, судир на интереси, недонесени прописи и низа други нерегуларности кои што ја подкупуваат работата на федерацијата, но и можни се оштетувања на буџетот и на институцијата и на државата, и токму затоа реагираме и гласно во овој поглед. Представката против скијачката федерација, која што беше доставена исто така до владата, се однесува на нерегуларности и незаконитости при избор на претседател на скијачката федерација. Пропратната документација содржи и материјали, докази за фалсификување и злопотреба на потписи на одредени лица од скијачките клубови, непочитување на одредбите од статутот на федерацијата за одржување на вонредно собрание за избор на претседател, можни злоупотреби на дејноста на одредени скијачки клубови и други активности.
Од представките што пристигна до мојот кабинет и од приложените документи, јасно се гледа дека постојат нерегуларности во работата на федерациите, кои треба да бидат, како што потенцира и директорот, промотори на спортот, но и беа констатирани или се констатирани пропусти во делот на инспекцијската служба, што беше нотирано и адресирано од страна на директорот. При тоа, илјадници евра буџетски средства, станува збор за илјадници евра буџетски средства, кои што преку Агенцијата за млади и спорт се доделени од страна на агенцијата на овие федерации, а за истите не се оправдуваат со фактури, со одветна документација која што е пропишана согласно законот како се трошат сите средства на граѓаните. Ова е причина, како што каже и директорот Мојсовски, за иницијатива за одговорност во поглед на надлежностите кои што ги имаме. И директорот на агенцијата за покренување на соодветни дисциплински постапки, но и на институциите за покренување на сите останати постапки согласно законот се со цел рачистување на сите овие случаи. Не дозволува е злоупотреба на службена положба за било какви лични цели и за тој и за секој еден случај во овој поглед треба да се носи одговорност. Мора да има ред, правда и дисциплина во секоја институција и во секој сегмент на општеството. Секој службеник мора да работи согласно законите, да биде сервис на граѓаните, свесно и одговорно да се извршува својата задача за која што е платен и да биде чувар на парите на граѓаните и да работи, како што кажам, во служба и во интерес единствено на граѓаните. Целокупната документација доставена од подносителите против Боречката федерација од страна на мојот кабинет е препратена до основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција и на тој начин бараме целосно постапување и рачистување со случаите. Секоја дополнителна документација што ќе биде доставена на увид, ќе биде доставена до надлежните органи за откривање и сузбивање на криминал, но и за испорачување на правдата, се со цел спроведување на детална и целосна истрага од институциите согласно законските алатки кои што ги имат. Овие заеднички и координирани активности се доказ дека нема недопирливи и истовремено ја праќаат јасната порака дека секаде, во секоја институција, каде што ќе се утврди незаконско постапување, злоупотреби и корупција, неселективно и безкомпромисно ќе се постапува, ќе се проследуваат сите информации и материјали до надлежните институции, но и јасно, јавно ќе бараме одговорност и разрешување во секој еден поглед. Истовремено ги повикувам граѓаните, службениците, да не се плашат да пријавуваат корупција, затоа што ова битка е заедничка и само така можеме да излеземе победници. Борбата против корупцијата е на секој ниво. Постапувањето, односно проследувањето до надлежните органи и институции за овие случаи, но и за други досега, се потврдува дека сме одлучни и решени да ставиме крај на ова зло во секоја област, но и во спортот за кој што многу разговаравме, дискутиравме во претходниот период и претходните месеци и констатираме дека е еден од сегментите на кој што треба сите заедно да се посветиме, заради тоа што корупцијата е присутна и може да биде присутна во секоја пора во општеството. Наша должност е заеднички со сите сили, безкомпромисно, неселективно да се бориме против ова зло. Нема да дозволиме вакви случаи да ни се провлекуваат низ секојдневието, да ги оцрнуваат институциите, да ја намалуваат довербата на граѓаните во самите институции, да фрлат дамка врз нешто што треба да биде символ на вредности, на промоција, на државноста, а тоа е пред се спортот. Секој еден случај ќе биде пропратен до институциите, очекуваме целосна разрешница и во поглед на овие две федерации и праќаме јасна и гласна порака дека информациите стигаат од граѓаните до нас и дека ние во секој еден случај, без разлика за кого и да станува збор, ќе реагираме и ќе ги преземе сите инструменти и мерки кои што ни стојат на располагање. Благодарам.